Наместо радост и мотивација на наставниот кадар и учениците, новата учебна година со себе носи нови разочарувања, благодарение на лошите образовни политики на владата предводена од ДПМНЕ, рекоа денес на прес од СДСМ Штип. Никој повеќе не го споменува бесплатниот оброк за учениците, кој минатата година локалните власти предизборно го ветија на штипјани. За разлика од други општини, локалните власти во Штип, предводени од Иван Јорданов, се обидуваат да ја потиснат секоја иницијатива за еднократен паричен надоместок за учениците од прво оделение и прва година. Ниту едно од општинските и средните училишта не доби средства од општинскиот буџет за инвестирање и обновување на инфраструктурата. Наместо реални покачувања, наставниците добија само срамно и понижувачко усогласување од 0,7%, што во пракса значи едвај 200 до 300 денари месечно.